Итар Пео го надмудрува горниот. Царува, робува, гуски чува. Од сите живи суштества на земјава наша, само човекот е надарен со ум и разум. Ова својство и го одделува него од другите животни. Со него може тој да размислува, да расудува и да заклучува што е арно, а што не чини. Со него човекот ја победува и самата природа и дури ја принудува да му служи. Во тоа заправо се состои неговата култура, височина над другите животни. И Пео нашиот романецот не беше лишен од ова својство што се вика ум. Не само што не беше лишен, ами имаше дури и на други да даде. И даваше како што знаеме. Но една година пред Пео излезе една работа која многу го замисли и загрижи. Не беше лесно да се реши таа замрсена работа, зашто не беше од луѓе. Така се вплете горниот, во кого Пео малку веруваше, ама сепак зависеше од него во случајов. А еве што, како Мариовец кој живееше близу до големата Борова гора, Пео си направи на селското поточе една мала бичкичка за штици бичење. Не беше тоа некаква фабрика со гатери, бинцизи, циркулари и други машини како што ги има сега по Мариово. Проста бичкица на вода, со една линџа, ама на Пео и толку му беше доста да не тегне со плешките цел ден да бичи, а пак да не може да сработи ни десетина дел од она што му го сработуваше бичкијата на водата. Арна му беше работичката на Пео. И тука тој излезе поумен од сите мариовци кршоборци што тегнеа по цели недели, 20 здола еден згора, и не можеа да избичат цел месец толку штици колку Пејовата бичкија што избичуваше за еден ден. Водата тегнеше, а Пео седеше крај тезгето и ја управуваше работата. Арна ама се замеша горниот во Пејовата работа и тоа против Пеа. Му завиде изгледа што му оди добро работата, а Пеа не однесе ни една ока масло во црквата да му изрази благодарност. Затоа тој горниот 2 години ја стегна раката и цело лето капка вода не пушти, а со тоа Пеа сосема го затре. Водата од поточето секна, та Пејовата бичкија цело лето не тргна ни една врвца да избичи. Така Пео не сврши преку лето работа, преку зима мразот го попречи да остана без леп. Земаше заем, се заборучуваше тие 2 години за да ги прехрани децата, но требаше тие долгови да се вратат и да се живее. Во третата зима Пео се запати да размислува како да му дојде доак на овој негов прв непријател. Да го натерам со сила да врне, тоа не можам, како што не можам да го натерам да не врне, си мислеше Пео. Да го молам, кој знае дали ќе ми ја прими молитвата, си мислеше. Оти не сум само јас, може би повеќе има што молат да не врне. Таа работа, молбата, не е сигурна работа. Некоја друга сигурно цака да му најдам, да не може да ми мртка. Мисли крој, шета наш Пео, но не, попусто го носи името Пео и троманецот. Најпосле се сети, море ке ми те сошијам јас годинава, си рече Пео едно утро по Ѓурѓовден, гледајки го небото оклештено јасно, како го плаши и годинава. Погодете што измисли Пео. Не можете, се разбира, зашто на секого не му иде на памет тоа што му дојде на Пеа. Еве што измисли. Пео, годинава јас ке фатам 2 работи, си рече тој. Ке бичам штици ако врне, а ке правам керамиди ако не врне. И така направи. Штом ке заврнеше, а таа година и почна да врне, Пео си ја пушташе бичкијата и со лезет си бичеше штички. Си ги продаваше и си земаше добри парички. Тогаш од тезгата викаше, гледајки ги црните облаци: ајде турај колку сакаш, таман ке ми бичи бички чијава. А кога ќе се оклештеше времето со недели да не врне, сонце да пече, тој си правеше керамиди и пак му викаше на горниот: аде печи, напечи се и ти, ами и керамиткиве ќе ми се испечат.
И така наш Пео му дојде доаки на горниот, без да му се моли, крсти или придава масло, темјани и други подароци, како што прават целаните, чии молитви и придавачки не можат да им помогнат. Ум треба и мотика, а не молитва, браќа, секогаш Пео им велеше на своите мариовци.